Surpreende, meu, machucou. Знаеш, къде съм цяло време на исто место. Шуй, ма. Е, брате, на утакмица с нашо сингъл е изигран, брат. Много яка е коефициент, че пука, брат. Кое, бе? Академия Пандев Силекс, брат. Академия Пандев, не се бай, брат, това е права свар, слушай, ме. Абе, гледай, значи, тука лектирче, чит. Здраво, че бриш, бе? Абе, от колата няма виден, бе? Беги, бе, Томо. Абе, да ти кажа, бе, на сингъл. Не, бе, допира, бе, беги, Томо. За тебе сингъл, бе. Каква сингъл, беги, Томо, бе. Беги, беги, не те гледам. Добре, бе, Войче. Беги, ту, кай не следи се, бе, ой, Баксузе, бе, не виден Баксузе, ой, бе. Шума, бе? Перо Баксузе, брат. Еднаш, кога погрешка ме погледна, ми се скина чорап. Сериозно ти викам, брат. Кай ме, все кош ме начекува и ми вика сингл, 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 сингл. Какви луи има. Та сингл преку глава. Ти, ти викам лифчево ти пропаѓа са чим ти дошел таков. Нищо. Да си я стаиш ова, ще ти викам я. Коя? Академия Пандев Силекс, брат. Види коефициент че бе, брат. Брат, а шкупи да играме? Не бе, брат, шкупи. Аме, хей, тебе не те знам, ама сингл ке ти кажам. Да, тебе, аме, сингл, сигурно, да тебе сингл. Колко пати се кажа на тебе, бе? Бега от тука. Бега да те гледам. Кай бе, брат, само вакви ми се лепат, значи. Не, брат. Абе, дай, бе, дай, пропаѓа, дай, бе. Пропаѓа и тоа, дай друго да напишеме. Шкупи, а? Шкупи, брат. X. X. X у X. Айде, ке я стане, па сега шо да... Стане, брат, X у X. 3 плюс. Абе, сигурно. Ей, абе, вече, вече, абе, за двадцата другари декат. Сингл, сигурно сингл, ей. Айде, бе, кажи, бе, айде. Дојаво, другари. Кажи, кажи, бе, кажи. Девојче, дон дека ще го гледаш. И шо? Сто поста е сингъл, брат! Не знам, брат, кай ме нави, брат, и ни липче, ни нищо, бе. Не играм, бе, ме откажа, бе, брат. Пак сто цел живот ми носи. Чекай, малце. Какви буляши, и да, ние сме во кадар, чека да ти го покажам сторито, Александър си знаставам. И најавивте дека сте договорници. А, да, и да, уници. Сега ли тука, може тука да направи се филма ја прошита. Да, а вие сте направиле обиколка. Чека, инсепшн. Сторисепшн да направим, ај, вино гледате. Ајде, чека имам и друго. Ово е... Телма се гледа. Во Телма гледа, Телма телевизија. Много нормално. Да. Значи, Жан сака да филот. Сега се гледа стори стори. А, и стори ли ги прави? Телма ке направи што е едно стори. Стори секшн. Да, и па, ова е секојдневието на ютуберите, еве, да махнеме. Ова е секојдневието на ютуберите. Како? Он е вој. Да. Еве, тица, денеска сум Марко, Марко, Марко сам еден Александр. Марковци околу мене, нисум мојот Марко, ова е Марко Чамбазовски, ова е Марко Гапо и Александар Алексовски или како што гледате YouTube канал Флика ТВ. Тоа се јутјуберите кои што денеска имаме за цел да ги промовираме на македонската јавност, на нашата публика, а вие постоите веќе 2 години, така? Така. Како ви се создаде ова Флика ТВ, што гледаме разно разни клипчиња, сториња и така натаму? Не знам, одамна си имавме идеја си снимаме нешто скетчеви, да се зафркаваме, да се зезаме. Ние одамна си снимавме некои зезанци, ама не ги објавувавме нигде. Па сега рековме, еј, ќе почнеме малце по-професионално. Мислам да ги објавуваме, нивито да ги гледаат луѓе. Не, сериозно, веќе имаме една убава, здрава, млада генерација која што го користи YouTube акаунтот или профилите или платформата генерално за позитивни цели. Сигурно сте сведоци, ќе ги поздравиме сите YouTube промајстори кои што прават. Направија и настан меѓу другото и драго ми што некако и вие, ние со Цеце утро вас споменавме. Во наше време сигурно ги помните, не сме генерацијски многу разлика, К15 беа или синоним што се вели за хумор, за сатира, за анекдоти, за афоризми, се она што некако беше и политички и наше секојдневие од музика до филм забава некако беше нели помеѓу тие три лика. И така некако ве најдов вас три лика токму во Флека ТВ, сме ги адаптирани во нова генерација. Е сега 2016-та започнувате, ама експанзијата сега ја доживувате и како што вели Марче, сега здраво за готово се пакет. Да, доволно интересно беше и првите две видеа што ги бевме доста гледани беа, одма тоа не изненади, може имаш кој беше анкетата за 2-3000, не, тоа е поново. Нешто беше уписи на факултет, анкети такви исто правевме и тоа беше прво, да. Доста имаше. Како се допиреме до публиката, до која ви е целната група? Сакате да ве гледаат по возрастни, сакате адолесценти, тинеџери, до кој сакате се да допрете? Па немаме одредена нека таргет група, ама
имаме материјали на пример за помладите, што ги опфаќа некои за повозрастни, некои на наше годиште, пробуваме да биде неодредено да може секој да ужива да гледа тоа што ќе снимаме. Баш неутрално, различни теми. Да. Не се задржуваме конкретно да речеме нешто што е актуелно или нешто ќе ни инспирира во моментот и што не движи. Чеки сега вака, вели Марко Џамбазовски, дипломиран филмски ТВ монтажер и дел од македонскиот алтернативен бенд Визија, веќе споменавме. Александар Алексовски, не дипломиран филмкаш. Меѓутоа се занимаваш и си имал досега неколку искуства со актерството, веќе ја спомена и почитуваната Магдалена Ризова Чирник. Поздрав до Маги. Да. Меѓутоа се бавиш и со фотографија, веројатно таму добриот концепт и мајсторството во добри местење на кадри. Тука ни е Марко Гапо. Меѓу другото, повторно ќе кажам, си дел од музиката, бидејќи и, ако не се лажам, си од факултетот на музичка уметност, така? Да. Само што не дојдовме сефте утрово, ќе се рече на мама ќе те кажеме. И од Вижи. Бувај дека овие три профили како вас... Ова се... не ме кажувајте на мама. Ова нема да никада јавно. Меѓутоа, интересно е дека овие три профилија, да речеме, портфолиото ви е некако поврзано со техника, со продукција, горе-доле музика и така натаму, па веројатно и таму ција дадовте енергијата. Какви се сега реакциите веќе низ публиката? Па... Реагираат, да речеме, сега на нови клипови, ви даваат предлози за нови теми? Баш тоа очекуваат кога нов клип, ајде, вакво нешто, ќе дадат некоја идеја, ако ќе не... Пофалат ќе дадат па и некоја критика, што мислат, како мислат за видеата што сме ги снимиле. Интерактивно, однака си, си поменуваме, така да... Марко, супер. Колку видеа неделно, дневно правите, како, имате некаков концепт или едноставно е спонтано? Па, кога имаме идеја некоја, се собираме, ја правиме, ја снимаме и тоа ќе го објавиме. Немаме некаков распоред. Процесот на доработка е долг или монтирате до нешто правите или? Да, зависи до видеото колку време ќе ни треба, колку спремање, колку ликови имаме, актери, други статисти да најдеме. Колку вашите пријатели сте ги во околина сте ги вклучиле во... Да, често си проектите. Си каниме и наши другари и другарки. Ево исто дипломиран на ФРУ на глума. Ова се случи не минуваше, така? Да, ево. Ево е случајно некој. Случајно гапово на чекавме па викаме. Да, да, исто ќе замолиме од колегите да речат малку да послушаме. Ајде зашто да. Немам ништо купено. Гавно со сепките што продаваш имаше на цвекарата да идам до таму да тркнам. И да не имаш ти у себе некој цвеки ќе ти дам пари жити се да ме спасиш. Абе, шо ме гледаш, кажи ли што? Абе, кис! На повидок имаме млад и заљубен пар! Колку долго иде овој пар заедно? Година, 6 месеци, 7 минути и веќе 8. 8? А дали овој пар планирак да го честува 8 март? Може ви ќе падне некоја поклонче? Да, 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 како не секој 8 март. Поклонче? Па која си ми купил бе ти нешто? Барем да ми кажеш дека сум убава. Слушай, Зубава има друг празник, кога ќе ти кажам. Е, кога е тоа? За 1 април, бе, шо кога? Трач! Тоа сега па два ќе правам, чекај бе, дојди бе, немој, а се лутиш одно, па и ти види, а. Знаеш, ако сум секој ќе имам некој изненаджење за тебе, сега пред камери ќе кажеме. Шо е тоа? Шо мислиш ти за Париз? Париз? Париз, сака Париз, бе, гледаш. А за Мадрид, бе? Мадрид, го сака. Да, го сака. Ексклузива! Слушай, вечер. 8:45 играат Реал Мадрид Париз Сен Жермен. Те носам кај Перу Биртија да гледам, а? Футболче, бе? Не си! А? А бе, секој пат лака и правам, бе, браве. Фасцинантно. Дали може би имате испланирано нешто за вашата љубена? Како не, јас се напишав поезија овој пат за мојата љубена, па ако ми дотворите, може да ја прочитам таа поезија. Па ќе ми биде задоволство. Ви благодарам. Стихови за неа. Стихови, мои најверни другари, служете ме, бе молам, служете ме уште оваа вечер. Планети ми рими, рими за неа, стихови за неа. Цветиња алеја, игра и детска смеја. Е, дали ќе купите нешто за 8 март? А, купам ја! Цветиња купам за 8 март! А, знаеш ли кој добива најмилу цветиња за 8 март? Кој добива? Е, жените! Ама знаеш ли кој жени? Кој жени? Е, тие што на 7 март умират! Стиховите служиме ние, Марија, како бебе кој спие. Продолжи со мене и остави ги тие. Ах, тие луѓе,
толку депресивни човек од учебни. Многу е долго, ќе го погледнете, а можете и на YouTube. Да, флика тоа да најдете. Како реагираат случајните минувачи кога снимате, бидејќи знае да биде многу забавно, приснимувате по неколку пати, Марко? Многу често и дојаат некои бабички делци, ага. Да јас нешто да кажам, прашајте ме нешто за политика, нешто. За тоа да си кажат, а? И ги имаме прашувано нешто. Имаме тоа во архива, чуваме за него. Да. Треба да си... За блупери некои. Зашто не? Треба да направим нека контактна емисија насред не знам, некоја локација во Скопје. Сакаат доста возрастните да се коментират. Не, дали на македонската публика сериозно и недостасува хуморот што повеќе? Па да, искрено. Тоа ни беше да речем и поидовна точка, може би да го па создавате такво, канал. Да, па такво малце обштество ние, што е све монотонно стана, све со политика се... Ама има месо се... за работа. Да, и па има, тоа е треба малце хумор на публика, да се отрне од сите тие теми што секој дневно ги слушаме да, по телевизија. Да, многу ли си во секој дневијето, па ни да, треба нешто и... да не размрда. Сум приметил дека луѓе кои има нешто хумор, сатира, било што објавено на интернет, има доста голема посета на све тоа и... И тоа е доказ. Си наоѓаат спас од секојдневието во хуморот. Колку следбеници имате во моментов на YouTube каналот? Многу малку. Меѓутоа добро, сега, како што кажавме, сега сте пак да кажеме, можеби идејата била во зародиш, меѓутоа веќе реализирате многу поактивни, ако не се лажам, сте и веќе последни. Па да, они тргна како едноставно како начин на изразување. Сега е буквално да се зезаме како интересно ни беше. Не ни планиравме нешто да прерасне така посериозно и кога сфатиме дека има простор да порасне во нешто посериозно и почнавме така поактивно и по да се ангажираме посериозно да сваќаме работата. Што ви е следен план и ве што можеби до крајот на годината спремате нешто поголемо, поинтензивно, помасовно или? Сега во моментов сме фокусирани на една друга интересна работа. Поврзана е со Флека ТВ? Да, по Флека. Да. Како Флека ТВ правиме една низа на реклами за Пакомак, односно со кои се покрива, да, со кои се покрива свеста за рециклирање. И тоа е една како етено како нова работа ни дојде затоа што на друг начин моравме да почнеме да снимаме. Да речеме на некој начин кампањски со Пакомак за да се крене да. Свеста. Сега вид рекламите ги правиме во наш стил, ама пак да, се со некоја порака. Нормално, пораката е нота некоја наша. Да. Ама имате и сарказам позитивен и сатира во моментот на загадување на животната среда и слично. Момци, фала ви многу да траете многу долго да забавувате публиката и тоа како. Сте за некогаш да направиме заеднички видеоклип? Обовезно. Некој челендж правиме во следното гостување, договорено. Ние се каниме, така што чекаме да не поканите сега вие на ваша сцена. Па таа епизода се емитува. Сериозно, веднаш кога ќе имате и уште поголем материјал би сакале тука да бидеме за публиката да и ги пренесеме. Благодарам за Флека. Останете на Телма, вие се разбери, имаме уште што да ви понудиме до крајот на денешната утринска на Телма.